Луѓето од ВМРО-ДПМНЕ веќе 4 години играат во еден свој сличен филм. Само што политичкиот татко од Будимпешта на својот послушен син не му вели „Вози, Мишко“, туку „Кочи, Мицко“. А овој кочи ли кочи, па поради врзаните очи не може да види какви сѐ штети нанесува на својата земја и на граѓаните. Затоа кочничарите ги очекува уште еден пораз на 17 октомври. Така е кога се води погубна политика со врзани очи. Ние одиме напред. Нема кочници што ќе не застанат. Во европска Битола, европска Северна Македонија. А последните 4 години ќе дадам сѐ од себе заедно со граѓаните на Битола да ја направиме модерен и урбан дом на сите генерации. Да се биде битолчанец не е само привилегија, туку аманет да ја унапредиме нашата Битола во сите области на општественото живеење. Лично сум подготвен да го вложам најдоброто од себе, да го инспирирам најдоброто во сите нас, заедно, чекор по чекор, да го оствариме најдоброто за нашата Битола. Ќе бидам градоначалник на сите граѓани, секогаш отворен и достапен за комуникација.